Прегревање на кабел на кој биле приклучени мобилен дефибрилатор и уште еден апарат, причина за пожарот во Тетово. Вештачењето утврди дека пожарот во Тетовската модуларна болница настанал како последица од електрична кусаврска преку висок преоден отпор, со кој се вршила реанимација на пациент во една од болничките соби. Прегревањето на кабелот предизвикало палење во приклучната кутија од продолжителниот кабел, на кој бил приклучен дефибрилаторот, полнач за мобилен телефон и уште еден апарат, соопштува денес од јавното обвинителство. Во основното јавно обвинителство Тетово, доставена извештајот од извршено вештачење на трагиот пожарот во модуларната ковид болница во Тетово, изработено од одделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачења при Министерството за внатрешни работи. Согласно издадената наредба од основното јавно обвинителство во Тетово, вештачењето утврдува постоење траги од електрична кусаврска на доставениот материјал подигнат при вршење на увидот на самото место на пожарот, како и траги што се значени за утврдување на причината поради која настанал пожарот во модуларната болница, во кој животот го загубија 14 лица, информираат од јавното обвинителство.